и време за уште едно издание на емисијата «Од близко со». На самиот почеток морам да признаам дека доста размислував како да го најавам мојот гостин и да бидам искрена, еден збор или една реченица е на вистина премалку за да го опишам, бидејќи она што тој го работи е прекрасно и на вистина големо за почит. Затоа ќе кажам само дека тој создава музика која што ја гали душата, создава еден нов правец, така би рекла, во македонската музика, но сепак се држи за онаа традиционална македонска изворска песна и тој е еден од најголемите и најпознатите, најдобри композитори во нашата република. На моја огромна чест и задоволство, во денешната емисија «Од близко со» го имаме нашиот битолчанецот Николче Митевски. Добре дојде во мојата емисија. Добре ве најдов. Најпрво благодарам за поканата и фала ти многу за преубавата најава. Мислам, после ваква најава немам што да кажам веќе. Тоа беа во секој случај само неколку зборови дојдени од душа, бидејќи за вас на вистина има премногу да се зборува. Она со што би сакала да го започнеме нашиот разговор е она што пред најскоро време се случи. Да. Тоа е затварањето на 46-тото издание на фестивалот Илинденски денови, каде што ја имавте концертната промоција на македонски Непокор. Да. Каде што се обработени стари изворски македонски песни. Да. Еве на самиот почеток, пред да позборуваме за тој проект, како сте задоволни од затварањето на овој фестивал, од самата промоција? Морам да бидам искрен, овој концерт некако, да кажам, испадна спонтано да го правиме, да го сработиме. После нели големиот концерт кој го имавме во ноември во Битола во Центарот за култура, според мене еден голем и успешен концерт и според реакцијата нели на луѓето. И пролетта размислувавме да правиме Хераклеја концерт, да не правиме, па да не е рано, па а имавме нормално и доста позитивни реакции и побарување, да кажам, од публиката да направиме пак истата екипа, истиот концерт, дури и да го репризираме. Меѓутоа, јас секогаш сакам кога се излегува на таков голем концерт на публиката да се понуди нешто сосема ново. Се разбира дека нешто ќе се повтори, нешто што е познато, меѓутоа, јас барем практикувам секогаш на секој нов концерт има нов материјал и да биде едно поинакво музичко патување, за да го задржиме овој вниманието на публиката и нормално да остави впечаток како и предходно. Затоа што ако направиш еднаш успешна работа голема, понатаму нема враќање назад и не е дозволено да правиш понеуспешен концерт, затоа што тоа беше и се паѓа во ово. И бевме на многу размислување, да правиме, да не правиме нов материјал, имаме многу планови кои во моментот ги реализираме, кои подоцна малку ќе ги спомнам. И така испадна со директорот на Домот на културата Борче во еден разговор, вика, ајде да ви испромовираме сето тоа. Тоа е еден материјал, Непокор, еден албум. Организатор Македонска радиотелевизија, поддржувач е Министерството за култура на Република Македонија, кој го работев минатата година всушност и излезе албумот, правевме и промоции, има и видеозаписи. Еден одличен материјал со стари македонски изворни песни кои датираат од тој период, од илинденски период, или пак опеваат јунаци од тој илинденски период, како што кажав. Повеќето песни не се познати воопшто на публиката, затоа што не најдов ни аудио записи. И во соработка со Институтот за фолклор во Скопје, значи, повеќето ги вадев и од нотни записи тие. Се разбира, задолжен бев сето тоа да го спакувам и да го доближам до ова време, во едни сосема поинакви нови современи аранжмани, современа оркестрација.
И... Беше ли тежък предизвик от тебе? Абсолютно, бидейки... абсолютно. Станува сбор за навистина стари песни, како да. Што кажавте, или за некои песни не ни имаше зал. Да. А предизвикот е голем и одговорност е уште по-голема, затоа што да се гиба во таа традиција и тоа, таа искрена музика, би рекол, е многу, многу одговорно и мора многу внимателно, затоа што од една страна мора да се задржи вредноста на таа музика, од друга страна да ја спакуваш да звучи современо и да ја доближиш до денешниот менталитет, би рекол, така да голема е задачата. Меѓутоа, човек кога сака нешто, кога седне, кога потроши време, се разбира и може да се направи тоа. Барем јас си викам дека успеав да го направам тоа. Излегувањето на тој непокор првиот дел, одма добивме задача да направиме и втор дел од тоа. Моментално сум во завршна фаза од на вториот дел на непокор, кој кога во некоја друга. Кога ќе можеме промоцијата ете кога сме ке македонски непокор 2, кога можеме да очекуваме? Идејата е почетокот на септември да направиме на официјална промоција на вториот дел на непокор. И еден заеднички концерт, односно двата дела, најверојатно ќе биде за 8 септември, за големиот празник, големото одбележување нели на Република Македонија, и мислам дека тоа би требало да го правиме со голем концерт некаде на некој площад во Скопје или на некоја друга некоја локација голема. За тоа ќе видиме нормално, кога ќе имаме официјални информации. Како и да е, многу ми е мило што првиот дел и за прв пат концертно се промовира токму и во Битола, пред матична, пред домашна публика. Голем е предизвикот, едно е студиска работа, друго е да го спремиш тоа во живо. Оркестарот, мојот матичен бенд Фонтана, со плюс уште гудачка секција, плюс уште неколку други музичари, мои близки соработници со кои соработувам од дел од тимот на Каролина Бендо, така да мислам дека направивме една одлична комбинација, една споека за сето тоа да биде квалитетно и успешно. Така, јас потполно се согласувам со вас. Кажавте дека предизвикот кога настапувате дома пред матичната публика е навистина голем. А суглед на тоа што битолската публика многу изведувачи ја оценуваат како специфична публика, она што ме интересира ете какво е чувството кога вие, суглед на тоа што навистина ви има на секаде низ цела Македонија настапувате, какво е чувството кога настапувате дома токму пред битолската публика и дали може би има поголема трема? Па најголема трема имаме, скоро во Битола настапувам концертно, искрено да ви кажам. Испомешани се работите, трема, емоција, многу блиски луѓе, фамилија, пријатели, блиски од детство, сите тие работи. И нормално те гледаат во една поинаква улога и ти самиот си во една поинаква улога. Генерално публиката си е построга, би рекол. Построга во смисла со поистанчен вкус, со еден повисок стандард и очекува секогаш битолската публика нешто што е направено на едно повисоко ниво. Знае да оцените како што е квалитетно, што не е квалитетно. Меѓутоа, пак тоа е исто така поголем предизвик, поголем мотив за да сработиш нешто
квалитетно и да се, да се представиш пред битолската публика. Ако успееш пред битолската публика да, да биде тоа успешно и да те награди со аплоз, во другите градови имаш помалку проблеми. Сигурно тоа ќе помине. Да, полесно, да. Да не го спомнам последниот албум на нашата најпозната македонска пејачка Каролина Гочева, Македонско девојче 2, на кој што комплетен автор и аранжер сте токму вие. Уште на самиот почеток, кога излегоа првите две песни, две лири и Чалгиска, па две лири, да. Така, на вистина одлично беа прифатени од македонската јавност и тогаш се поставуваше она прашање. Дали станува збор за преработени стари македонски песни или се ново компонирани? На вистина најде на големо воодушевување од самата публика, од јавноста, кога се дозна дека токму се ново компонирани песни, да, сепак да ги има тие призвуци на традиционалната македонска музика, да. И слободно можам да кажам дека тие два албуми, Македонско девојче 1 и Македонско девојче 2 на Каролина, се ете можеби прогласени за најдобрите албуми, да, во Македонија, на македонската музичка сцена. Поновата историја би рекол едни од најуспешните авторски нови албуми, значи со авторска музика. Да, и мене многу често ме поставуваа прашање, вика, кај најде таа две лири да ја направите, како ви тек? Така, тоа ми беше и прашањето, од каде потекна таа идеја, ете, сите тие песни, односно таа традиционална музика, да се спакува на еден ваков начин? Идеја, како идеја. Идејата беше да се направи нешто што е македонско, ама да биде современо, да не е народно, да не е поп, да е нешто различно, меѓутоа сепак да се темели врз традицијата, затоа што така можеме најдобро да допреме до нашата публика. Сепак ние сме нација која си ја сака музиката, или сакала некела, тоа што е традиционално, што го носиме во гените, допира на ваков или онаков начин. И пак ќе кажам, предизвикот беше голем, задачата голема, одговорноста уште поголема, да се направи нешто ново компонирано, меѓутоа во духот на традицијата. И да личи тоа како да биде, нели, да извлечено од некаде, од некој корени. Среќен сум и горд сеа вака, еве, после две години, три, после албумот, затоа што песните горе-долу се обнародија всушност. Скоро секоја си го најде патот и многу ми е кеф кога вака во разговор со луѓе, со публика, кои викаат, едни викаат дека моја омилена две лири, едни Чалгиска, едни викаат Сон, едни сакам да не те сакам, едни вези. Значи, секоја песна кој да ми запее една, би рекол, може би... Прекрасна песна. Да. Добро, лични ставови нема да кажувам. Сите ми се мили, сите ми се убави. Ама тоа е успехот на албумот, затоа што не кажеме дека само две лири беше, па другите кои ги разбра, кои не ги разбра. Апсолутно секоја една песна допре до одреден број на круг на публика, на луѓе. И некако за многу брзо се обнародија. Тоа е многу важно. Секој пејач е и автор, нормално како автор посакува некоја песна што ќе ја направи да се обнароди, всушност да се земи како народна песна, знае. Јас гледам по настапите, последно го свиревме материјалот на Прилеп фест, на пиво фестот во Прилеп. Сите ги пеат, ама особено две лири,
И многу ми радува публика од 4-5-6 години, мали деца, да, до највозрасни. Ја пеат, значи едногласно од збор до збор, дури Каролина нема потреба да ја пее песната. Е, тоа чувство не се опишува со зборови кога го гледаш тоа, и пресреќен сум апсолутно. Ми значи многу, и од друга страна ми е мотивација сега следно да направам такво па уште подобро. Популарност која што ја доживее овај албум Македонско девојче 2 навистина говори дека публиката ја сака и е желна. Абсолютно. За таков тип музика. Нашата публика е желна за квалитетна македонска музика. Во секој случај, значи, согласна. Без разлика, ние имаме влијание вакви, имаме влијание онакви. Многу често говориме недоволна поддршка од медиуми, нефорсирање на македонска музика. Да, се сложувам. Јас не викам дека можеме да забраниме, и не е ни добро, не е ни нормално влијание или конкретно од соседите. Тоа не е возможно. Меѓутоа, јас би рекол барем еднаков третман. Така. Ако ние гледаме секој ден емисии по телевизиите со српска или странска музика, не е битно, тогаш треба да гледаме секој ден емисии со македонска музика. Тогаш ќе имаме малку пореална овај представа за Рома. Тоа е веќе една друга тема, не би сакал да навлегувам. Покрај сето тоа, публиката е желна за македонска музика. Така, апсолутно, тоа го тврдам со сигурност, дека се што е квалитетно македонско, многу побрзо ќе допри до секој човек, отколку било која странска музика. Така, она што кажавте дека таа популярност представува уште поголема мотивација за вас да продолжите да компонирате во тој правец. Она што ме интересирате, помина колку 2 години од излегувањето на Македонско девојче 2, дали може би можеле во скоро време да очекуваме Македонско девојче 3 или некој проект ете во тој правец насочен, во соработка со Каролина се разбира? Вака, не смеам да кажувам официјално, се додека некој друг не каже официјално, не за тоа. Можам само да кажам дека работам на еден голем материјал. Добро. Дали е за Каролина, дали не е за Каролина, за кога, како, значи до напролет тоа ќе биде и официјално. Тоа ќе биде повод да дојдам уште еднаш во емисијата. Точно. Во секој случај, мотивиран од таа работа, мотивиран од успехот на тој албум, работам уште со посилна пареја, поголема сила, моментално на еден голем албум, кој се надевам дека ќе доживе парем колку овој успех. Ако не и повеќе, да. Кога ќе дојде време, ќе кажеме официјално за кое, како е, шо е, сите тие работи. Меѓутоа, еве. Така, ќе оставиме на нашите гледачи сепак изненадување, како што кажавте, повод и причина плюс да бидете мој гостин, макар што би рекла со вас секогаш има многу да се зборува, така да и не ни е потребна некоја се голема причина, буквално во секој момент можеме многу теми да опатиме заедно со вас. Ќе се навратам малку на соработката со Каролина. Долги години сте во соработка со неа, нели сте и придружен бенд на големиот бенд на настапи? Да, генерално ова 11-12 година, каде што сум дел од бендот која придружува на сите тие живи настапи. Уште од времето кога го свирепме само поп материјалот, па после дојде Македонско девојче, така да некаде околу 11-12 години сме веќе
во тесна соработка. Така, оно што ме интересира, дали сметате дека оваа соработка со Каролина и издавањето на албумот Македонско девојче 2 уште повеќе ве доближи до македонската јавност? Апсолутно, апсолутно, да. Да, да. Мислам дека се разбира, ова го сметам за мој еден од можеби најголем успех. Знаете, за да имаш успех во нештото, треба и многу карти да се погодат. Јас сум автор на, па не знам, сега отприлика околу сигурно 200 до сега, може би повеќе од прилика, песни во овие последните 10 години. Не значи тоа дека сум правил помалку квалитетна или неквалитетна или музика предходно. Меѓутоа, едноставно, многу пати треба да се погодат картите, да се... Самиот ти изведувач е многу, многу важна работа. Јас малку е невкусно, меѓутоа, пример, имам јас песни кои жалам за тоа што ги испеале некои си пејачи кои не неквалитетно ги испеале супер, меѓутоа не се потрудиле за нивна... Така, не ли, во секој случај е важно и која ни изведува песната? Има, можеме цел живот да правиме музика, ако нема некој тоа да го испромовира и да биди некој нешто, джабе е квалитетна музика. Или некој работи треба да се погоди. Например, јас 2010 го правев албумот Оди Звездо на Наум Петровски. Оди Звездо стана популярна пред една година, после 4-5 години, по една друга линија, нели? Така. Тврдам дека на тој албум има уште едно 2-3 песни кои може да бидат уште поголеми хитови од Оди Звездо. Има една песна Моја не е никоја, која знае, ја знае, кој не е не. Беше на Хрватски радио фестивал 2010-та. Значи, од конкуренција на 400 песни од Балканот, таа влезе во топ 20. И беше 7-8 месеци на официјалниот хрватски топ 10. Второ, трето, петто, значи 6 месеци, 7 повеќе се вртеше на официјалниот хрватски, македонска, односно тогаш беше таа, направивме српско-хрватска варијанта, меѓутоа музиката апсолутно чисто македонска, етнаџиска, со кавал, со тамбури, со времена, нормално етно ствар. А кај нас никој скоро не дозна за таа песна, за жал, како и за Оди Звездо, па после тоа, нели, благодарение на Андруш. Сега е хит. И до ден денес е хит меѓу сите. Така да, затоа викам, треба некои работи да се погодат, многу карти да се погодат, многу куски да се склопат за да биде нештото и успешно и во јавноста. Например, еве, после албумот на Каролина, еден друг пакет кој допре многу до народот, ја излези Ѓурѓо на Next Time. Така, се согласувам потпуно. Направивме што направивме, супер музика. Меѓутоа направија одличен спот, одлична реклама на сето тоа, за да допри до народот. Ние џабе ако направивме таква музика, ако не направивме добар маркетинг на целата работа. Така да, пред се треба да имаш одличен производ, ама и сите други работи после тоа треба да се погодат. Next Time работам на цел албум, тоа е еден од работите. Тоа ми беше и следното прашање. Знам, за соработката со Next Time, ама ќе се навратам на ја излези Ѓурѓо. Голем број позитивни коментари, баш онај муабет му благодариме на Николче Митевски што ни подари една ваква одлична преработка на ја излези Ѓурѓо. Да, многу ми е кеф. Ја секогаш најпоќе се мотивирам од успехот на нештото што ќе го направам. Значи, како и за албумот, така и за ова, викам дека се мотивирам уште повеќе и одговорноста и предизвикот уште поголем кој ќе направиш нешто успешно.
Ние завършихме още една... Стварно имаме завършено няколко други песни. Кога ги може македонската явност да ги видя? Гайот на септември трябва да се появи спот, кой моментално е в изработка. Не смеем да открием нищо. Една отлична стара македонска песна. За коя песна се работи? Не кажвам. И правят още по-убав видеозапис, со филмска камера, со отлично сценарио, режия. Мартин и Стефан се вистински професионалци, со много истачен вкус во тоа што го работат. Сакаат да биде, сите сакаме да биде 100% максимално професионален производот на највисоко ниво. Така да, некаде крајот на септември, почетокот на октомври треба да се појави следното наше дело. И се надевам дека, еве, ако не повеќе, барем ќе го има успехот на Ја излези Ѓурѓо. Така, ќе очекуваме во секој случај. Освен сите овие обврски, не можам да не спомнам, барем и гледачите тоа го знаат, дека ти си дел од групата Фонтана, која што долги години екзистира на македонската музичка сцена. Нема да ве прашувам за вашите почетоци, бидејќи се одамна позади вас, на вистина имате премногу настапи, но... Освен еве оваа концертна промоција која што имавте на Илинденски денови заедно со вашата група, на што во моментов работите со групата Фонтана, дали може би со групата Фонтана ќе можеме да очекуваме во скоро време нешто ново? Мотивирани од концертот во декември, направивме еден... план за поинаков, може би малку поинаков концепт на работа во иднина. Моментално снимаме видеозапис. Околу немавме среќа со временските услови, па еднаш два пати одевме цела екипа, па се враќавме од терен. Почеток на септември ќе се појави еден видеозапис, еден, би рекол, високобуџетен спот, со кој ќе најавиме една нова приказка. Не е добро да го откривам и тоа сега ептен, затоа што сакам прво да излези, па после... Да се зборува. Да се зборува за тоа. Во секој случај, студиска варијанта се работи, исто на еден голем материјал, кој до... Еве, да се надеваме дека в година на Хераклија ќе правиме концертна промоција на целата таа работа. Во главно е инструментална музика, меѓутоа, се разбира дека ќе има и вокално-инструментални точки на албумот, во соработка со одлични вокали. Можам да ја спомнам Гамзе Матраци, која ни беше гостинка на нашиот концерт. Значи, договоривме на соработка со Незе. Значи, правиме еден поинаков концепт. Фонтана си е Фонтана, онак што е навикната публиката, нормално тоа си функционира беспрекорно. Ова ќе биде нешто поинакво, нешто од нашата душа, нешто од нашата традиција, ново компонирано, така да
почеток на септември ќе има една голема најава, видеозаписи, публиката ќе види за што се работи. Така, уште една причина за да бидеш во. Еве уште една, да, една септември, значи рековме така, на октомври. Така, многу изненадување до нашите гледачи. И таму негде на пролет за големиот албум. Спомнавме вашиот концерт на кој што се одржа кон крајот на минатата година на 5 декември, насловен од нашата душа, и јас слободно можам да кажам дека вашата душа буквално ја оставивте на сцената. Да. Одлично прифатено целата публика, прекрасна атмосфера, преполна сала, да. Се бараше столче повеќе, се бараше карта повеќе. Втор концерт, да ти кажам искрено, имавме услови за втор концерт. Требаше. Ама тоа малку требаше порано да го предпоставиме. Публика може би имаше и за повеќе уште од два концерти. Меѓутоа ангажманите на нашите гости од Турција, од тука, не дозволуваја такво нешто, затоа што тоа се планира малку порано. Да се планира, да, последен, предпоследен ден. Знаете, кога правите стално концерт, нормално секогаш размислуваш, аха, добро, сега публика ќе има, се надевам дека ќе има, ама секогаш имаш кепки. Абе да не дојди, или да... Нормално мора човек да мисли на се и се што, ама дека стварно толкова заинтересираност и дека јас одговорно тврдам дека ако имаше и околу 1000 луѓе во салата, 840-50 столчина се официјални во Домот на културата, меѓутоа имаше преку 150-200 луѓе кои беа на вратата, така. Кои беа долу на скалите, на... значи преку 1000 луѓе имаше. Мислам дека уште најмалку уште толку вративме затоа што немаше карти. И дури и со тоа претеравме, затоа што после тоа се чувствувавме малку неубаво за луѓе кои дојдоа и кои седеа на столче. Меѓутоа беа толку среќни со концертот кој ни еден од нив не ни замери дека зошто седел на скалите или зошто стоел просто. И стварно сме среќни со тоа и горди со тоа што го направивме. Планиравме и посакувавме да биде толку убаво, ама не очекувавме дека ќе биде толку убаво. Така, и тоа е доказ дека треба што почесто да правите концерти тука во Битола, не еден во 2011-та, па после во 2015-та. Се надевам дека ќе бидеме почести така, со концерт. Така, се надевам дека нема пак да чекаме толку долго. Значи од ноември, еве го август, така да помалку така. И од година. Ајде ќе видиме, ветувањето е дадено. Готово. А твојата музика што ти ја создаваш на вистина има голема еуфорија. Како што кажав јас во самата најава, на вистина создаде еден нов правец, стара традиционална музика, но сепак и она што се слуша во денешно време. Често поставувано прашање, предпоставуваме ова, од каде ја црпиш инспирацијата за создавање? Што е она што ти инспирира? Јас сум растен во музичко семејство, татко ми е на јавноста, бар во онаја што прати музика, познат, нели, музичар, цел живот, ден денес се занимава со музика. И растен во таков круг каде што секојдневно слушав
убава искрена македонска музика. И нормално тоа си има влијание индиректно, директно, подсвесно, свесно, си за тие работи. И тоа е кодот кај мене, или да размислуваш македонски, традиционално, од друга страна да го спакуваш современо. Занаетски учев композиција и на факултет и сето тоа сум го учел искуство, сум го усовршувал, оно што значи оркестрација, аранжирање, сите тие работи. Нормално за компонирање не се учи. Нема таква школа да научиш да компонираш. Или го имаш тоа од Господ, или го немаш. Јас сум среќен човек и почестен што ете тоа го носам во себе. Да создавам музика. А ние сме среќни што те имаме. Благодарам многу. И гледам секогаш да го искористам и да извадам од мене што повеќе, затоа што тоа е мојот живот, од тоа живеам без разлика. И за тоа живеам, значи да правам музика и да оставам што повеќе зад себе. И утре други ден ќе ми биде многу мило ако тоа се рачуна за некоја си наследство, музичко богатство, нели, за да оставам на генерациите да кажат тој Чичко Никола правил музика ваква и онаква, која е наша, сепак. Така да, инспирација, јас би рекол, секојаш црпам само од музика. Значи, не функционирам на принцип во смисла, секој различен, некој го инспирира различни ситуации, секој дневни предмети, не знам. Јас секогаш трагам во својата душа и инспирацијата е од музиката комплетно, од она што сум слушнал, од она што сакам да направам. Значи, важам за емотивен човек и навлегувам длабоко во мојата емоција и некако така ја црпам та музика, тој извор би рекол. Се надевам дека уште долго ќе имам да црпам, нема да ми пресуши тој извор. И тоа е стално на почеток, кога и да седнам било што да направам. Значи, идејата е да направам нешто пред се квалитетно, да секогаш рачунам дека тоа ќе го слуша публика и барам начин како да допрам до публиката. Значи, од една страна, уметничка вредност, од друга страна, комерцијалност некоја за да допреш до публиката и така да кога ги споиш сите тие работи, има услов да биде тоа, да успешен производ. Така, со оглед на тоа што, како што кажа, потекнуваш од музичка фамилија, од малино да се занимаваш со музику, на што ме интересира, ако не беше ова што си денес, што би била твојата друга професија? Кошаркар. Да. Кошаркар. Го сакам спортот многу и сеа, може би последните 2-3 години не се занимавам толку, се гледа на мене, нели? Ама се гледа дека ти годи животот. Сум посветил многу време во животот на, особено на кошарка и на фудбал. И може би, не знам, ако не бев, ќе пробав да бидам кошаркар некој. Така, бидејќи полека се движиме кон крајот на емисијата од Искусо. Оно што ме интересира покрај сите овие ангажмани кои што ги имаше на вистина се премногу, колку наоѓа слободно време за да излезеш со пријателите или да му посветеш на своето семејство? Наоѓам стално време. Тоа е супер за похвала. Така ми е распоредот. Еден обичен, нормален ден кај мене почнува од 7 са бајле па до 12. Се наоѓа време за се. Се разбира пред се за фамилијата, за најблиските, за моите керки, сопругата. Тоа е многу нормално, значи не е обврска, него тоа е нормална работа. Посветување на внимание. Секој дневно таков е принципот на работа. Кафе муавет, ручек муавет со колеги, со блиски, со работници, кроење на планови. Сите ти работи. Навигам време, затоа што тоа ме релаксира и нормално ме прави посвеж за после тоа да можеш да работиш, да функционираш. Затоа што
Има периоди, нормално, која е една недела, две недели, си под притисок, па мораш да завршиш нешто студиски, меѓутоа, па после тоа една недела ќе изрелаксираш, за да имаш сила за следниот проект и студија. Мене ми останува само да ти се заблагодарам што беше мој денешен гостин, ќе ти посакам уште многу успех и виднина. Се разбира, тука сме да ја промовираме твојата работа и тука сме да ги информираме нашите гледачи за се следно што следува да. Од твоја страна. Благодарам уште еднаш за поканата, уште еднаш благодарам и за најавата. Јас сум тука секогаш, вие сте тука секогаш и за мене. Дај Господ да се случуваат убави работи, само убави големи проекти кои сите ние ќе бидеме среќни и горди на целата таа работа. Така ви благодарам уште. Благодарам. Почитувани, дојдовме до крајот на уште едно издание на емисијата Од близко со. На самиот крај ми останува само да ви се заблагодарам на вниманието со кое што не следевте, а со нов гостин се гледаме точно за 7 дена. До видување.